Како што можете да видите од најавата, мојот денешен гостин е господин Магијан Бојаджиев, универзитетски професор. Добро дојдовте, господин Бојаджиев. Добро ден. Гледам сега на слајдот, се покаже некој старо го сум гостувал, дали сум се поправил или сум ослабнал од тоа после ковид. Да, сте биле тука гостин, секогаш професорската фела ни е драг гостин овдека, имаме што да кажеме со издржани факти. Издржани факти дојдоа и од Светска банка. Вчера малку разочарувачки извештај. Прочитавме дека сме последни по економски раст. Меѓутоа, нешто исто што ми падна во очи, што може ке почнеме пак се вратиме ети на економскиот раст, е што таму кажа дека сите земји во регионот некако се снајдоа со фискалната консолидација, меѓутоа Македонија не успеа и се уште е со многу висок буџетски дефицит. Зошто не успеавме, кој е вашиот став да се справиме со јавниот долг и буџетскиот дефицит? Па, што да кажеме, тоа е страшна работа. Утрово гледав баш подготовувајќи се за оваа емисија буџетот за 2024, каде што во самиот буџет си напишале а ние правиме средноручна стратегија, на среден рок ќе бидеме добри, но во следните две години буџетскиот дефицит ќе расте. Па и тоа си поминува влада, собрание, власт, опозиција, гледаме една кампања сега што пуснува, што е така повеќе, да речеме, насочена кон личности, а никој не ги збори во овие работи. Добро, сред не е почната парламентарната кампања, ова е председателска, кај што нема нешто многу за економијата, но ситуацијата е лоша, многу лоша. Тоа е недопустливо. Јас за ова зборам, говорам каде стасам, може би мојот политички став е дека сум од аспект на некоја фискална политика, апсолутно може да се наречам конзервативец, но ние проектираме буџетски дефицит од 500 милиони евра. Па ја само не велам, вака говорам, може би колоквилно, виделе тие политичари што да пишале буџетски дефицит, виделе ли 5 милиони евра некојаш во животот? Јадам да беше 500 милиони лисија од бука да треба се собират из Македонија, па е многу, а не дај Боже 500 милиони евра. Тоа е вон здрава памет да не се смета на трошуците. Секој од нас е домакин, дома водиме сметка за пречекорување тековни сметки. А ова буџетот, а нема проблем наше. Ќе земеме, ќе поделиме плати, ќе поделиме, а ништо не се гради. Ние трошевме до лани 300 милиони евра, палевме ќумбе и пш, ги горевме на плати, на глупости, на трошуци, на репрезентација, ништо не се изгради. Добро, дали не можеме да најдеме, да кажеме, еве тронка оправдување во целата приказна во смисла на времето на корона, кога сите велеа, не е важно сега и колку ќе се задолжиме, важно е да ги најдеме фагите. Тоа беше некоја максима глобална, не ли? Добре, ама тој има дефицит од 2022. Тој влегол во некој јавен долг, јавниот долг е висок, ама сега не може да имаме дефицит, колку рекла вчера Светска банка, 6% дефицит. Тоа е не до... Ова е 24-та. Не може... Да бидам искрен, тоа е апсолутно неодговорно однесување во политика. Не дај Боже, гледаме што се случува, војни, Украина, Израел. Не дај Боже да се случи нешто полошо. Откај ние ќе се задолжиме да финансираме некаква криза? Што можеме име да... Значи, буџетскиот дефицит апсолутно не води кон нешто напред. Задолжувањата... Како ги толкувате задолжувањата? А добро, мака, јас ја прво доаѓам, никогаш во живот не сум се бавил со некоја макроекономија, доаѓам од некој бизнес сектор, да речем. Јас секогаш го гледам тоа од бизнес аспект како фирма. Имаме биланс на успех и имаме биланс на состој. Во биланс на успех не можеме да трошиме повеќе од тоа што го имаме, што кај нас не е случај. У биланс на состојба би дошли инвестициите. Кај нас се мешаат во буџетот, бидејќи така наречени капитални инвестиции, ќе градиме ова, ќе градиме она, па на крајот нема да изградиме ништо и ќе ги со некој ребаланс ќе ги шмугнеме повторно во тековните трошења. Неодржливо е државата да троши повеќе од колку што прибира, број 1, број 2 мора да троши помалку за да го врати претходниот долг. Тој толку се акумулира да мислам дека е прашање на ден кога ќе имаме аранжман со МВФ. Ова е неодржливо. Ајде тогаш да спогуваме малку поврзано со тоа, економски раст. Што да правиме економски со економски раст? Може ли да идеме, кој слайд ни беше овде, само еден момент да го најме, па ке се вратиме, слайд 6. 6 и 7. Ајде да видиме дали ова, што го гледаме 6. Така. Тоа е буџетскиот дефицит, така. Може, сори, се извинам, број 3 бил, се извинам, број 3. Е така, тој 3, значи што вели овој слайд? Вели дека Македонија има најнизок раст од сите регионите. Тоа го кажали вчера овие од Светска банка. Се што не ние цело време 30 години водиме, сега славиме самостојност, 30 години,
не гледаме што се случува во економијата и никој за тоа не збори. Ние се фаќаме грцкиот предлог, бугарскиот предлог, протокол 1, протокол 2. Македонија има просечен економски раст 1,4%. Тоа е катастрофа. За колкав период за 30 години? За 30 години. Независност. Ако ја споредиме Македонија 45-75, што е направено за 30 години, па тоа е како сега да лансираме ракета на Марс. Неспоредливо. Сега да биде белјата поголема, некој ќе рече бил други услови и така натаму, меѓутоа во многу слични услови, други источноевропски земји постигнале многу повеќе. Унгарија, Македонија го зголемила БДП три пати од осумостојувањето на денеска. Унгарија го зголемила 6 пати, Чешка 9 пати, Полска 10 пати. Замислете кај ќе бевме ние да имавме три пати поголем БДП од овој што е сега, да сме имали ниво на развој како Полска. Значи сега ќе беше, еве да речеме, просечна плата, не беше 5, ќе беше како Хрватска отприлика, 1200-300 евра што е сега, ќе бевме во тој ранг. Тоа е неодговорност на нашата генерација, искрено да видиме. Партизаните, комунистите направиле овие нашите, па ние браниме држава, па ја браниме од ковид, ама не правиме држава, држава не може да се прави без економија. Тоа е како да возите велосипед, ако не одите доволно брзо, ќе застанете и ќе паднете. И тоа се случува со Македонија. Ние се сронуваме. Ева го збореше колегата Огнен пред нас. Ние по сите критериуми почнеме да паѓаме и да се приближуваме до Украина и Молдавија, а тие па растат. Тоа не одржува. И после децата бегаат. Па како да не бегаат? Друго, што направи, еве да кажам, сите земји што имаат поголем економски раст од Македонија, сите. За оваа година се прогнозира 2,5%, единствено Босна 2,6%, другите сите над 3%. Еве, што направија? Што е таа разлика? Има еден, ако се сеќавате, во време на Бучковски, кога беше премиер, имавме еден економски советник, професор Владо Димовски, професор во Лјубљана. Да, така и тој имаше едно интервју во тогашен утрински вестник, каде што вели една многу вака искрена ствар која што е точна, вели за раст до 3% не ви треба држава. 3% е органска како бебе. Ако не надава по 1 кило секој месец, нема да заврши добро. Така и државата, ако природно економијата не расте 3%, тоа нешто не е во ред. За 3% ви треба судство и полиција да не се испотепате, не ви требаат агенции, агенции за управување, агенции за контрола, влада, парламент, ништо не ви треба, бидејќи тоа треба да расте само од себе. А ние, значи, го влошуваме. Не можеме да направиме ни 3% раст, имаме 1,4. Страшно. Ако може да одиме на слайд 1 и 2, еве може би добра индикација. Да, на, да видиме како 1, тоа, да, ете така. Видите се кој е нивото на неодговорност. Пазите што се случува таму. Значи, вкупниот буџет, ова е центар за управување со кризи. И ово е јавно објавено, никој не го коментира. Да, да. Значи, вкупниот буџет им се зголемил за 55% од 2020 до 2024, 4 години. Еве вие велите во ковидот, еве 20-та беше ковидот, 20-21 се е време на ковид, меѓутоа буџетот се зголемил од 150 на 247. Дали нашиот буџет можеме да го зголемиме толку? Просечната плата се зголемила од 39 на 53. Ајде, просечните плати се зголемиле. Вработените од 283 на 340. Па видовме ли ние некој бенефит од Центар за управување со кризи, од тоа зголемување за 20%, и да биде билјата поголема, оперативни трошоци, што вклучува и пиење, кафе, мама, се зголемили од 522 на 707 за 35%. И никому ништо. Тоа се усваја собрание, опозицијата не го коментира. Еве на слайд 2, кој ни е државно правобранителство. Пораз на буџет 126%. Пораз на плата по вработен 66%, пораз на оперативни расходи 70%. И ова секоја година се поминува и никој не го коментира. Па како да одиме ние напред со ова? Обемот на работа им е помал, државата била 2 милиони, сега е 1,5 милиони, а ние ги зголемуваме трошоците како да тие паѓаат од небо. Па тоа не е одржливо. Апсолутно не е одржливо. Некако природно ми се наметнува прашањето државна администрација овдека. Што мислите? Некои велат, според број на население, ние немаме премногу државна администрација. Што работи државната администрација? Дали знаете нешто што е ефикасно во Македонија, што е поефикасно него што било пред 3 години или што е поефикасно него во Хрватија? Имаме избор како во Словенија. По Словенија идете, барате градежна дозвола, кликате некаде на интернет, за 15 дена добивате. Овде идете па Врски, па Рајко, па Петко, и тоа е станува извор на корупција и клиентелизам. Тоа станува, не знам, колосални размери, поприма неефикасност, клиентелизам и корупција. Како да одиме напред? Зашто некој би дошол да инвестира, да се малтретира со нешто што не може да го заврши? Јас живеам во Карпош цел живот, татко би имал барака 64-та година купена, не можеме некоја мала дозвола за реконструкција да завршиме 14 месеци. Зашто? Зашто некој да инвестира да гради нешто ако не може да заврши никаква приказна?
не е само бројот на администрација, него овај што таа прави. Сега сме во еден предизборен период. Програмите на партиите се уште вака не можеме да ги... Они нешто си представија, меѓутоа како документ не можеме да ги видиме. Тоа е страшно, искрено да видам. Пошто јас сум член управен одбор на Стопанска комора и доаѓаа сите се представуваат, не бев на сите представувања, бев можеби на две партии, и говореа што ќе кажат, меѓутоа страшно е што никој не ги објавил некаде, да речеме. Тоа е прилично... Веројатно очекува да почне кампањата за парламентарната. Да, меѓутоа сепак е едно убаво период би требало вака да се соџвакат и да се видат. Многу ветувања, она што како народ секој шпаѓа во очи, ветувањата околу платите, растот на просечните плати и така. Дали во време на предизборие се наметнуваат некои ветувања што можат потоа да наштетат во економски развој? Па, апсолутно штета, па видете, уште наш буџетот е кај нас економски и обштествен проблем. Ова е неодржлива состојба. Неодржлива е финансиски, неодржлива да спегне равноправност. Што имате вие сега? Например, ајде да идеме на слайд број 8. Еден од раководителите на политички партии, сега да речеме на оваа презентација во Комора, многу убаво го каже, кои се повични сега од овие синдикати, ки избоксуваат по добри услови. Се што се случи пред избори, танк се побуни универзитетите и дојде оваа промена во законот. Mm-hmm. Се побуни, како се вели, синдикатна култура, одма добија и искачат министрите се фалат дека ги изголемиле платите. Боже, сачој, па треба се срамат. Како ги изголемиле платите на сите? Од каде? Земале од мене, од вас? Како земале се задолжиле за да делат плати? Тоа е како Робин Худ, некоја варијанта. Земаме плати, па ќе делиме на сите. Па кои се најдобри треба да земат? Не може сите да земат? Кај го има тоа во светот? Со пари што ги немаме. И такви сега, што значи ги изголемиме платите? 500 евра просечната плата, а во администрација има 70 индекс, во стопанството индекс 35, например. Треба да се смета просечна плата во стопанството тие што го заработуваат левот. Нашите много... студенти, извинете, само што е мала дегресија. Нашите студенти, не велам нашите на Американ колеж, него на сите од приватен сектор, не може да се возат во јавен превоз, бидејќи биле на приватен универзитет. Боже, сачуј. Па сите сме веќе равноправни граѓани во држава. Не, ти имале пари, можеле да си платят. Тоа е отприлике толкувањето на некој што го говори тоа. А сега ние ќе взимаме пари и ќе даваме на тие што немаат и ќе им даваме на сите без економска оправданост. Без некој критериум. Еве следниот слайд, ова беше за сега наставен кадар, да, тоа беше за професори, да речеме слични такви направија и во овие. Сега има таму професор на универзитет, има 140.000 плата, повише од премиерот. А сите зборат за плата на премиерот и председателот, еден или двајца. А професор на универзитет има, фала Богу, има одлични професори, не бидам погрешно, ама има некои што не работат ништо или никому не предаваат. Имате универзитети останати од овие селските што беа од времето на Груевски што седат и си нешто си работа таму. И такви има 2000 во Македонија и никому ништо. Советници кај премиерот има 55. Каде е тоа одржливо? Тоа не ВМРО да речеме вели ќе го намалиме парламентот од 120 на 90. Тоа беше споменато баре вака усмо, што апсолутно е добра приказна, меѓутоа што ако намалите вие 30 пратеници, а не ги намалите илјадници или стотици од овие што седат и не работат ништо, а истовремено се потенцијал за резервна армија. Пазете, ние имаме, велиме, немаме доволно работна сила. Ќе увезуваме од Непал. А колку луѓе имаме на Патарини? Колку луѓе имаме во ГТЦ на паркинг? Каде во свет има негде човек да треба да идете да плати? Се се тоа автоматизирани процеси. Колку имате, што велиме, дали имаме изброј на кадар? Дали постои клиника на овој, како се вика, клинички центар, што има помалку од тројца правници? Не постои. Зашто да ги имаме тие несуществени дејности што сите ги платиме и после немало не работеше клинички центар 3 дена, како беше немало CO2 вчера и завчера беше некој скандал. Па сега не може да работат суштинските дејности ако ги платиме несуштинските. Ете тука е на огромен, значи кадар кој што може да се искористи во приватниот сектор. Па сигурно секта. Може да се искористи, да, апсолутно. Па поевтино да го зашувезуваат. Така, така. Спогуваме и... Да не заборам, пошто спочнаме за политичките партии, так. Добро, не е уште почната кампањата, меѓутоа, веројатно, некоја ќе се појави да каже апсолутно кратиме буџетот. Они појадат од некоја принцип однака политикански, аха, ние ќе дајме на администрацијата, па администрацијата ќе гласа за нас, а ги забораваат сите други. Администрацијата е 20%, 15%, не знам колку од вкупниот број на вработни. Што да правиме сите ние во приватен сектор? Што да прават текстилните работнички, оние сироти од
штип што работат по цел ден за минимална плата од 20.000 денари, не, ние ќе земеме да дадеме во администрацијата. Нека дајте им на добрите, не на сите. Сега имаме повеќе таму некој интерес. Неве, кажавте како нешто, кога зборувавме нешто што би било како своевидни куриозитети во буџетот, меѓутоа ве ги зборевме, мислевте за тие агенциите. Еве добро, кога би имале, сега да кажам, еве го, и го гледам сега овдека буџетски дефицит, јавен долг. Тоа е страшно. Да, и економски раст кај нас. Да. Сите одат диаграми. Па ние 2007 имавме 25% долг. 2007 имавме 25% долг, што делумно се беше резултат на продажбата на ЕСМ. Значи од 25% дојдовме до сега 65%. Значи сега објаснувањето барем на Светска банка на што се должи нивниот оптимизам, ќе кажам така како и кажа на некој начин за економски раст и од 2,5% е главно изградбата на инфраструктурни проекти и дека ќе се забрза автопатите. Меѓутоа, како што гледаме кај нас, некако не знам... Ако еднат као патот Охрид Кичево, сигурно ништо не ба се забрза. Не знам што се да, да, околу инфраструктурата многу... Колко е ве јавните инвестиции се значени во економскиот раст? Па... Видете, добро е прашањето, стварно не ги знам во моментот овие детали, меѓутоа да споменам една приказна што е веројатно интересна. Минатата година во Македонија се изградени фотоволтаици и централи на ветер со продукција капацитет од 180 мегавати. Тоа е као една третина од Битола, а од тоа држана интервенција е нула. Значи се изградени со приватен сектор. Истовремено таму кај што државата требала да гради, еве на пример Кичево Охрид или на пример ова Комблаца. Ние најголем извозен пазар ни е Косово, ние не можеме 7 километри автопат да направиме. Говори за една не знам како да ја наречам, ужасна неефикасност на државата. Така да може би и подобро се даде на приватниот сектор тоа да се го развива, да им се дадат одрешени раце, а да се трнеме од оваа приказна со мито и корупциот, и тоа е страшно. Има една изјава, ајде сега да не спомињаме веројатно на еден од председателските кандидати, кој што вели не постои држава во светот која што е членка на НАТО, која што е безбедна и која што има владение на право, што не е богата. Данска, Швајцарија, земји што немаат ресурси, се организирани држави се неверојатно богати. Обратно тоа Русија, земја што ги има сите ресурси, не може да стане нормална држава, а ние очигледно еве, од аспект на безбедност сме прилично добри, меѓутоа од аспект на владење на правото таа приказна очигледно е девастирачка за економијата. Тука и имаме и со структурата на стопанството, секогаш опомени околу структура на стопанство, и пак се повикам на извештајот на Светска банка и на она што вчера бевме на презентација. Нешто многу интересно кажа. Една вика одработите како да бидете подобри, да се намалите нели извоз за извоз пари да давате, земјоделието во кое што Југославија како дел од Југославија некогаш, значи вие бевте извозно ориентирани, имате земјиште. Но сега што ви се случува? Страшно. Сега таа е една огромна тема. Јас стравувам дали ако велат не нема фотоволтаиците да го заземат земјиштето, ма да не се случи и тоа цело слободно и тука има. Не ги знам деталите, меѓутоа факти говорат следно, стварно не ги знам деталите во земјоделие, но буџетската поддршка за земјоделие секоја година расте. Така. Бројките се огромни, а производството се намалува. Така. Значи вака здраво разумски да земеме дете од второ одделение, ќе свати дека нешто не е во ред. Нешто не. Или не е добар системот на давање субвенции или се користат за некој клиентелизам делење пари. Ако немате аутпут на другата страна, тогаш нешто не е во ред. Значи или треба да се промени системот да се дават субвенции на производ, па тоа да има некоја логика, иначе зашто би давале субвенции? Така таа би била логика. Да не изумам да кажам две теми што може би се интересни за партиите за размислување, а тоа е една моја тема од 2017-18 година дека Македонија треба да се развива полицентрично. Еве споменавте администрацијата, вела не е голема. Голема малата е 140.000 луѓе. Мојата теза од 2020 година, што 2-3 години ја публикувавме, беше дека Македонија треба да се развие како мегалополис, бидејќи ние по големината, па посебно ако се направи оваа инфраструктура патна и железничка, во секој град од Македонија би е на 2 сати, не постои повеќе од 2 сати вожда во државата. Значи, мојата теза беше дека оваа администрација треба да искочи од Скопје и да оди во 10 градови. Тетово, Гостивар, Охрид, Битола,
Прилеп, Велес, Штип, Струмица, Кочан и Куманово. По едно министерство ставете сегде, по една агенција ставете сегде и луѓето ќе почнат да трошат, бидејќи во моментов Македонија има голем демографски проблем. Јас тогаш кажав 2017 кај Македонија 1.595.000, ме направија од Урда Бодолев, вклучително и академикот Фитевски. Овој, еве бројките испаднаа точни. Сега официјално сме 1.800.000, сите знаеме дека тие бројки се повторно прилично ајде да кажам, недоволно прецизни, а дури и да се прецизни, секој ден населението се иселува. Што им кажувате на вашите студенти? Сезон, само да го кажем, ние не го кажевме тоа како убава идеја, него затоа што покажевме дека ако им возможите на дел од администрацијата, која што взима пари од цела Македонија, да се враќа повторно од цела Македонија, дека тоа ќе влие позитивно на економскиот раст. Замислете го вие Штип и Кочани, например, или Куманово, кај што има две министерства и 10.000 вработени луѓе од администрацијата. Колку ќе влие тоа на растот на Куманово, колку ќе влие на растот на комуникацијата или во Тетово, например. Дека тоа е, ние после направивме економетрски модел дека Македонија БДП во регионите ќе порасне 20%. Сега само Скопје има пораст. И природен прираст и БДП во сите други е катастрофа. Што им кажувате на своите студенти? Кој е тоа потик што им го давате во однос на останете тука? Добре, јас тука имам апсолутно, значи мојот личен став е апсолутен дека Македонија е најубава земја на светот и нема ништо подобро и наша должност е да ја направиме подобро. Моите деца студираа малку тука, малку во странство се вратија. Наша мисија на универзитетот е, наша мисија како професори е да направиме, да влијаеме на студентите да бидат подобри луѓе, евентуално тие да направат подобро општество. И тоа е, немаме дилема дека таму каде што е наша рудна градка, тоа е најдобро место на планетата. Ја не би можел на друго место да живеам. Ја предавам во Италија, одам, патувам често, меѓутоа не можам да издржам повеќе од 15 дена, толку ми е лимитот. Така да сите заедно треба да се обидеме да направиме подобра држава, но тоа е се помалку помалку ќе можеме да убедуваме ако продолжиме со овие трендови со кои што сме соочени сега. Еве, за на крај би сакала да ви прашам нешто како ваша завршна порака од целото ова, пак би кажала во предизборието, каде најмногу, како да фатиме еден најдобар пат, независно која политичка ориентација, чисто гледаме економија. Па може би е вака да кажем една приказна што ја споменав на некој собир пред една година дена на паневропско движење, беше колку сме блиску до Европска унија, бидејќи кај нас сега имате две варианти, пак се кршат копијата околу политика. СДС вика само да потпишеме со бугарите и одма влагаме, ВМРО вика изречито не и така натаму. Европска унија е апсолутно важна. Немаме дилема. Ја имав исто еден предлог дека и тој предлог е прифатен од Стопонската комора дека треба да аплицираме за европска економска ЕА, European Economic Area пред Европска унија, но најде тоа е друга тема. Пораката е отприлике следна. Никогаш не сме биле поблиску до Европа и никогаш не сме биле подалеку. Никогаш не сме биле поблиску затоа што една, според мене, банална промена на уставот кај што ќе влеземе некоја националност, по мене, за мене не е голем проблем, како што не е се проблем да влезат ни Хрвати, ни Црногорци и никој друг. А од друга страна, никогаш не сме биле подалеку, бидејќи ние сме сега полоши од 2008. Ние 2008 имавме ентузијазм, 2005 го добивме статус, па сите работеа во тој контекст, имавме силен сектор за европски интеграции. 2008 го не блокира НАТО, ентузијазмот спадна, отиде политиката во други води со ова антиквизацијата. Едноставно не го чувствувате тој мотив, тоа движење да одиме напред. Пораката е, немаме друг пат, освен тоа да бидеме Европа, ама за да бидеме Европа, ние треба да бидеме нормална држава внатре. Нема да се случи магично стапче, ние ќе ги внесеме бугарите и тънк другиот ден ние сме подобри луѓе. Подобри луѓе сме да почнеме сега, а политиката може да почне со две работи. Дефицит, корупција. Ништо повеќе. Тие две работи да ги стопиме, одиме напред. Професор Бојаджиев, ви благодарам што бевте денеска со нас, што ни посветивте внимание. Благодарам вас на времето, се надевам, не земавме повеќе. Точно сме како и секогаш, ние продолжуваме со нашата програма, останете со Слободен печат.